Живееме во општество кое веќе располага со променети морални вредности. Моралните вредности како вредности постоеле и секогаш ќе постојат, но со текот на годините доаѓа до нивна промена и губење на дел од нив. Како што работите кои се од второстепена важност одат во нагорна линија, така оние суштински и базични полека се губат. Или едноставно, на нив се гледа од поинаква перспектива, наспроти онака како што било порано. Често знаеме да слушнеме. Порано се знаеше, помалиот го почитува по стариот. Честно се заработуваше и слично. Има многу споредби кои кореспондираат со она што било порано и она што е сега. Накратко, взаемна е врската помеѓу светот и луѓето. Светот се менува и ние со него, или обратно. Секое нарушување на значењето на поимот морал како најчувствителна ја опфаќа младата генерација, а се одразува глобално на општествениот начин на живење. За да направиме релација помеѓу две генерации, од онаа по старата генерација, мајка на две деца, супруга и успешна во својата кариера, која се има соочено со речиси се во животот, од другаа страна, незината ќерка. Како било порано? Ох, тоа беше едно многу интересно време во мојата битола, кога беа последните години на корзото битолско и се сеќавам дека тоа време, крајот на 80-тите, во Битола имаше само два кафичи и градската кафеана во хотелот Епинал. Така да сите наши форми на дружење и забава беа на улица на корзо, зимно време дури на минус 25. Многу ретко седевме во кафичите, но јас бев дете кое не испушташе концерт, не испушташе културен настан, представа, кино. Во Битола тогаш имаше 4 кина за разлика од денеска. Денес кога веќе имаме се на располагање, тоа изгледа вака. Денеска не се знае кој каде оди, си да се секаде буквално, но има преголем раздвој во луѓето затоа што се делат пример на некои посиромашни, побогати, тие што немаат толку пари излегуваат на едни места, тие што имаат на други места. Дали има промени во однос на тоа што тогаш значела љубовта, а што денес? Парен што се однесува до љубовта, ништо не е променето, освен што луѓето сакаат по некои шорткатови да стасаат до целта. Значи, ако понекогаш се чекало некој да ме забележи, може би сум чекала и со месеци, или може би некој чекал на мене со години, да јас се согласам да испиеме едно кафе или сокче и така натака, денеска не чекаат многу. И момчињата и девојчињата, значи на прва се оди денеска, сакаш или не сакаш. Дали како мајка на две кирки смета дека учењето од туѓето искуство е порелевантно од учењето и црпењето поуки од собственото искуство? За жал, ни еден родител, нити мајка, нити татко не успеале да ја пренасочат судбината на животот на своите деца, ниту пак успеале да спречат нешто ако треба да се случи или да не се случи. И од сето она кое јас го говорам и го зборувам, сваќам само дека се додека на своја кожа не искусиш некои нешта, џабе ти зборуваат повозрасните, немој така, слушај ме мене. Така да сум свесна дека колку и да зборувам, колку и да советувам и колку и да настојувам да ги спречам во нешто, ако наумиле, ќе го направат тоа. И едната, а се ми се чини и другата. И конечно, зборувајќи за моралните вредности. Кажете ми, во однос на моралните вредности и животните вредности, еве, која е разликата помеѓу таа генерација и вашата генерација? Огромна. Огромна е разликата. Значи, ако ние бевме едни генерации во кои навистина многу се полагаше на тие морални вредности, каде што толку многу се полагаше на тоа домашно воспитување, на почит кон повозрасните, многу се полагаше на таа етичка морална вредност, на секоја друга човечка вредност и за жал или за среќа ние не бевме задоени со разликите помеѓу поинаквите етникуми. Денеска многу има голема негативна енергија помеѓу луѓето. Страшно ме вознемирува сето она што се случува во последниот период. И нема некои вредности денеска. Се е сведено на што сакам, ќе го направам и после последиците не се битни воопшто. Не размислуваат што потоа ќе биде. А во однос на музиката? Во моите средношколски тенеджерски години јас растев со рок-н-ролот. Значи, тогаш беа во експанзија, он е вистински рок-н-рол приказник. Мислам дека бевме ние тоа едни генерации кои
толку многу ја конзумиравме таа убава квалитетна музика која немаше многу електронско во себе. Денеска сум страшно оптеретена со оваа денешна комерцијална музика во која толку песни наликуваат една на друга и толку малку музика има во самата музика. Па, оние многу има француски или италијански песни што на ги пее. Порано кога држаше се уште хор во Карпаш, имаше многу девојчиња мои другарки и слично заедно се собиравме и одавме. И кога правеа некои фестивали, концерти со мајка ми, многу пати сме пееле дали во дует или некој сам, Битлз и слично. На крајот од разговорот, сепак дојдовме до заклучок, дека без разлика што општеството наметнува едни поинакви и извитопирани вредности, сепак има универзални и фундаментални вредности, кои доаѓаат како резултат од домот и љубовта во него.